от Хамбург, Вилери, 7-та година, преко Виена, Лукарно, Нейве, потоа Париз, па Малме, Гетеборг, да се спуштиме на Штутгарт, Тринген и Евене, овој пат заедно тука, да го обележиме и ова јубилејно 10-то собрание. Во оваа година баш и ме радува тоа што сме тука во оваа црковна општина, бидејќи како што сите знаете, ова е година во која што славиме 1100 години од упокојувањето на патронот на нашата Света Црква, светиот Климент Охридскиот Чудотворец. И еве како што велиме дека ништо нема случајно во Бога, така не беше случајно ни изборот. Еве неколку години се договаравме, влегува во трката за да биде домакини, да луѓето од оваа црковна општина, делегатите од оваа црковна општина, но еве испадна да бидеме токму во оваа година во која што го славиме овој велик јубилеј, да се собереме сите заедно во оваа црковна општина. Во оваа прилика би сакал да им се заблагодарам најпрво на домакините, за организацијата што еве и во овие импровизирани услови успеа да се чувствуваме како вистинска црква, да се подсетиме на оние времиња уште пред доаѓањето на Христа, на Стариот Завет кога патувале, кога црквата не била фиксен објект, туку скинијата била монтажна која ја носеле секаде онаму каде што имале. Така треба да се поучиме од овој примери ние дека во нашите животи не треба да се врзуваме за фиксно место на црквата, туку црквата да биде постојано центар во нашите животи и не црквата да не носи онаму каде што е поставена, туку ние да ја носиме секогаш црквата во себе и на тој начин да го сведочиме Христа. Му благодарам исто така и на отците кои се одзваа на поканата да дојдат денеска да бидеме заедно овде на ова наша заедничка богослужба. И секако на сите вас делегатите што одвоивте од вашите времиња за да бидете денеска овдека заедно со нас за да ја направиме оваа заедничка прослава, оваа заедничка богослужба, да се помолиме заеднички на Бога, а после тоа и да одиме да седнеме и да го одработиме на работен дел што ни останува, во кој што верувам по милоста Божја и по молитвите на Свети Климент ќе донесеме одлуки важни и значени за развојот на нашата епархија, а преку неа и секако на сите црковни општини кои се наоѓаат во неа, која што пак ги врзува со нашата Македонска православна црква и на тој начин да се прослава името на нашиот патрон, светиот Климент Охридскиот Чудотворец и секако на нашиот Господ и Бог и Спасител Исус Христос. Нека е за многу години. И многи люди е веселите ся, свети ся, свети ся, нови Јерусалиме, слава до Господа на тебе, Росија.